Нова технологија, нови производствени линии и работни места ќе донесе третиот инвестициски циклус на Костел Македонија. Најновите системи за хибридни електрични возила на Фолксваген групацијата за глобалниот пазар ќе се произведуваат во Охрид. 63-тото Охридско лето ќе го отвори светската оперска дива Ангела Георгију, меѓу учесниците и холивудската ѕвезда Џон Малковиќ. Алексеј Марко со силна порака на Охрид трча за подигнување на свеста за лицата со инвалидитет: „Сите сме исти.“ Гимназијалецот Кристијан Шишковски дел од екипата која ќе ја претставува Македонија на Олимпијадата по физика во Токио. Времето утре: предпладне сончево, попладне со дожд, температура до 24 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.